Јас сакам на граѓаните да им се обратам, дека сѐ почнува од нас. Во нашите животи, во нашите секојдневија, она кое го живееме од сабајле до навечер, за нашите семејства за кои се бориме, за нашите најблиски, за нашите сакани и за сите кои допрва ќе ги запознаеме. Сметам дека овој народ има добри намери и сака да го види својот сограѓанин како просперира и како живее добро. Но она кое 35 години го гледаме не е резултат на желбите и на наравот на нашиот народ, туку е резултат на подчинувањето на општествениот договор под желбата на ВМРО-ДПМНЕ. Ако сега не ја преземеме одлуката, тогаш ќе имаме и последици од тоа непрезимање на одлуката. Но ако еднаш сето ова што го чувствуваме 30 години го канализираме во конечна одлука, која ќе не стави во позиција воопшто да можеме да сонуваме и да размислуваме за еден подобар град, за една подобра држава и за едно подобро општество, тогаш сметам дека храбриот чекор кој се изискува од нас во недела, тогаш можеме и да го преземеме.